Нетранспарентно се министерката Бисера Костадиновска-Стојчевски и на Министерството за култура во начинот на менаџирање со буџетот за култура во време на криза. Реагираат членките на Асоциацијата на независната културна сцена Јадро. Вела дека не биле навремено информирани, консултирани и не се согласни со какво било намалување на средствата за работа, за кои веќе имаат подпишано договори. Ние сите членки на Јадро, кои што ги брои над 60 организации во културата и поединци кои што се занимаваат со култура, сите имаме, кои што имаат добиено проекти во од страна на Министерството, сите имаме веќе испланирани проекти, фестивали, настани, за кои што имаме склучено договори, да не го спомнувам нели договорот со, првенствено и со Министерството, и имаме покането учесници, кои што доаѓаат од странство, нели, сето тоа е веќе организирано и има нели програма која што се случува во вториот дел од годината. Консултираните синдикати со кои министерката Костадиновска-Стојчевска разговарала, ги представуваат културните работници во јавните институции и истите не го представуваат независниот културен сектор, вели Коцевска. Министерството за култура се најде во ситуација да мора да одвои поголем процент за плати на вработените во институциите од културата, во услови кога и онака буџетот за култура се крати со ребалансот, се вели во дописот на надлежното министерство. Корисниците на буџетските средства на Министерството за култура за промените на буџетските политики беа навремено информирани, зашто Министерството за култура ги смета за партнер во креирањето и реализацијата на годишната програма. Со ребалансот на буџетот, програмите за работа во културата ќе се кратат за 1 милион 200 000 евра, што е 31% од вкупниот буџет за програмски активности за годинава, кој изнесува 4 милиони евра.